Освен економистите, буџетите на општините ќе ги прават и граѓаните. Оваа пракса почна од Делчево, каде преку проектот Форуми на заедницата се одржа првата форумска сесија. Општина Делчево успеа, значи, повторно да влезе во рамки на програмата и да реализира процес форумски во кој ги вклучува граѓаните, жителите на општина Делчево директно да учествуваат во креирањето на буџетот. И сите граѓани кои што имаат конкретни идеи, потреби и потенцијали, можности да се вклучат во донесувањето на буџетот, значи ние ги поканивме да учествуваат, да ги дадат своите предлози со цел нивните проекти да бидат уградени во буџетот за 2016 година. Буџетот на општина Делчево за 2015 година тежеше околу 300 милиони денари. Значи, буџетот за 2015 година веќе е изготвен и тој е изготвен на 299 милиони 180 000 денари, односно околу 300 милиони денари за 2015 година. На денешната форумска сесија пред граѓаните ќе биде образложен буџетскиот процес, односно начинот на донесување, изготвување и извршување на буџетот. Освен во Делчево, вакви активности се спроведуваат и во Карбинци и Пробиштип. Ке имаме граѓани покането од различни сектори, пензионери, млади, од спорт, локален економски развој, од бизнис заедницата, така да по целни групи ќе бидат сите граѓани повикувани. Проектот се спроведува со подршка на Швајцарската развојна агенција, а ќе се спроведе во 10 општини во државата.